Limovski Ljubče, Poveljac. Благодарам, почитувам председателе, почитувани претеници, почитуван заменик министр за земјоделство. Прво морам да напоменам дека на матичната комисија за земјоделство имавме на вистина на сеопфатна дискусија од страна на повеќе претеници, која беше поврзана со предложеното законско решение за измена на законот за препарати за заштита на земјоделските производи. Сакам да напоменам дека е очигледна намерата на владата на Република Македонија и на самото Министерство за земјоделство во грижата или изголемување на грижата кон индивидуалните земјоделски производи со оглед на фактот дека заштитите препарати во вкупните трошоци за производство на земјоделски производи учествуваат од 15 до 20%, може би и повеќе, за одредени земјоделски култури. Во таа настока, навистина е добро што во согласност со предложеното законско решение се предлага комплетна либерализација на пазарот на со препарати, односно заштитни производи за растенијата, преку менувањето на паралелниот увоз со увоз на паралелни производи. Но сакам да кажам на почетокот дека пред се во законот се овозможува, односно се менуваат или се подобруваат одредени технички карактеристики, како што е, например, замената на управата за ветеринарство со Агенција за храна и ветеринарство, како што е точниот назив на оваа институција сега, под соспојувањето на управата со Дирекцијата за храна. Понатаму, социјална либерализација на пазарот со препарати е предложено да се исфрлат од употреба тие така наречени контролни маркици со серијски број, меѓутоа има една терминолошки израз кој што е по мој мислење малку несмасен, бандероли. Бандероли се ставаат на акцизни производи, но не и на препарати за заштита на земјоделските растенија. Реков паралелниот увоз и грижата за амбалажата во кој што се пакувани овие препарати за заштита на земјоделските производи. Исто така се интервенира и во делот на казнените одредби за оние правни субјекти кои што нема да ги почитуваат условите кои што се предвидени со измените во делот на собирањето на амбалажата, за кое што малку покасно ќе се осврнам. И оно што е многу добро, тоа е водење на регистар на опремата за аплицирање на заштитните препарати, а тоа значи водење на евиденција не само за новите производи, односно за новите апарати, станува збор за распрскуваши, за атомизери и слично, туку и за веќе апаратите кои што веќе се користат. Со тоа што самото министерство ќе има комплетен увид и евиденција во сите машини кои што се користат во овој дел од земјоделското производство. Сакам да напоменам една многу битна работа, тоа е во либерализацијата на пазарот, односно издавањето на одобрување од страна на министерството на препорака на стручна комисија за кој што е предвидено и посебен член во самите измени на законот со кој што се спречува конфликт на интереси, односно да не се создат услови член во стручната комисија, воедно да биде и член во било која институција која што го испитува квалитетот на препаратите за заштита на земјоделските производи. Значи, со самата либерализација, паралелниот увоз на производи за заштита на растенијата, значи кој читам интегралната измена на членот 2, односно додавањето на ставот 6, паралелен увоз на производ за заштита на растенија е увоз на производ за заштита на растенија за кој е издадено одобрение за ставање во промет во земја членка на Европската Унија, Швајцарија, Норвешка, Канада, Јапонија, Израел, САД, Русија и Турција, кој е ист или сличен со производ за заштита на растенијата, произведен од ист производител, за кој е издадено одобрение за пласирање на пазар во Република Македонија и за кој Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство
има издадено одобрение на паралелен увоз. Во ред, значи, на овој начин ќе зголемиме понудата на пазарот и конкуренцијата, и по тој основ би требало да очекуваме дека на вистина ќе дојде до пажење на цените, а токму и целта на законските измени, намалување на цените на препаратите со кои што ќе се намалат и трошоците во производството на земјоделските производи. Но во исто време се зголемува и одговорноста на Министерството, односно на институциите кои што ја вршат контролата. Од тие причини ние малку пошироко разговаравме на Комисијата за земјоделство, неопходно е кадровско екипирање на Државниот инспекторат за земјоделство како надлежна институција која што ќе врши контролата, не само на пограничните премини, каде што најдиректно се врши контролата на активната материја и така натаму, за кое што единствено акредитирана метода за таков вид на испитување има Државната фитосанитарна лабораторија. Туку фитосанитарните инспектори, вработени во Државниот инспекторат, треба максимално да бидат ангажирани на терен, односно по малопродажните објекти, по земјоделските аптеки, каде што ќе се врши контрола на овие препарати. Со оглед на искуството кое што досега го имаат земјоделците, но и самото Министерство, а и поплаките кои што стигнуваат периодично од одредени земјоделски групации, пред се од јаголко производителите или од одгледувачите на зеленчук, каде што се жалат на ефикасноста од препаратите, нивната примена, односно истечениот рок на активната материја. Од тие причини, значи, сметам дека е навистина неопходно зајакнување на Државниот инспекторат за земјоделство со дополнителен број на фитосанитарни инспектори. Оно што на кое што би сакал да се оспорнам е во делот на амбалажата. Тоа значи дека би требало да постојат соборни пунктови на кое што би се обврзани земјоделските производители да ја враќаат амбалажата во кое што биле запакувани препаратите, или оние препарати кои што со источен рок на трајање да бидат вратени, а понатаму обврската на увозникот е сите тие да бидат уништени во согласност со Законот за уништување на опасни материјали. Тоа е наведено во членот 36, став 10, можете прецизно, меѓутоа, во исто време, предпоставката е дека преку овие активности кои што се предвидени во законот, дополнително би требало да се направи на калкулација со кој што би се пресметали овие трошоци, кои што сигурно на крај би завршиле во можно зголемување на малопродажната цена. Сметам дека законот, кога ќе дојде на второ читање, би можел да од страна на членовите на комисијата да има одредени амандмани во одредени членови со оглед на чувството дека би можеле ние како претеници да го подобриме текстот на законот заради неговата полесна справедливост. Воедно, врз основа на податоците и информациите кои што ги имаме од управата, од фитосанитарната управа за изготвувањето на еден базичен закон во ова област, тоа е законот за фитофармација, логично е да се предпостави дека после неговото изгласување, токму и овој закон ќе треба да биде и усогласен со овој закон за фитофармација. Генерално, јас му давам поддршка, како и сите членови на Комисијата за земјоделство, на предложеното законско решение, и сметам дека навистина ќе биде во корист на сите земјоделци во Република Македонија. Благодарам.